Денеска дојдовме до крајот на оваа серија од осум-девет предавања. Вечера дојдовме до осмата станица. Имавме и претпладне проучување, меѓутоа, еве, ова е последната во оваа серија и темата која носи наслов, верувам, го предизвикува нашето внимание, најдоброто доправа доаѓа. Значи, нешто што сѐ уште не е остварено, а ние како христијани го очекуваме тоа да се оствари. Христијаните отсекогаш се надевале, она во што верувале во Исуса Христа, во неговите ветувања. Исус рекол: „Одам да ви приготвам место, кога сѐ ќе биде готово, ќе дојдам по вас да ве земам и вие да бидете каде што сум јас.“ И сакам на почетокот, како и вообичаено што почнуваме, со еден пример на една госпоѓа која била верна христијанка. Таа цел живот го посветила на Господа. Меѓутоа, ете, дошла старост, се разболела и уште кратко време и останувало од нејзиниот живот. Госпоѓата се викала Марта, била весела и среќна жена, со оптимистички став. Не гледала на тие црнила кои секој од нас ги има во минатото или во животот. Гледала секогаш од ведрата страна. Таа не кажувала чашата е празна половина, него половина, како се тоа другото вели? Полна. Значи, секогаш оптимистички гледала, не размислувала песимистички, но еве дошол денот и часот кога таа навистина размислувала за својот крај, како и ние што ќе доживееме еден ден крај. Го зела телефонот и му свртила на нејзиниот пастор, проповедник, да му соопшти нешто што тој треба да го заврши кога таа ќе ги затвори своите очи. Наистина, го повикала пасторот, од другата страна се јавил нејзиниот проповедник. Во тонот на нејзиниот глас се чувствувала загриженост. Таа сега треба да му соопшти нешто што не е секојдневно, да му каже што треба сѐ да приготви кога таа ќе ги затвори очите. Значи, требало итно да разговара, бидејќи по телефон не можела таа тоа да го каже, го повикала проповедникот да дојде во нејзиниот дом. И навистина проповедникот веднаш после некоја минута дошол, бидејќи разговорот бил итен, многу важен. Проповедникот осетил дека нешто не е во ред, дека нешто се случува со оваа жена, оваа сестра, оваа госпоѓа Марта. Таа почнала да кажува, да раскажува како животот и поминал и дека сега се ближи крајот, но сепак и нејзиниот крај да биде благослов за сите оние кои ќе дојдат на нејзиниот погреб. И затоа таа му кажала: „Проповедниче, те молам, запиши. Случајно нешто да не заборавиш. Сакам таа и таа песна да биде отпеена кога ќе ми вршиш погреб, кога јас ќе ги затворам очите.“ И таа кажала која песна е најмила, најдобра, бидејќи сакала и таа песната која ќе биде отпеена да биде за сведоштво на сите присутни. Потоа рекла: „Сакав да ми читаш од Библијата, од првото послание на Солуњаните“, еве кој текст таа го барала. „Бидејќи сам Господ со заповед при глас на архангел и при труба Божја ќе слегне од небото и најнапред ќе воскреснат мртвите, а потоа ние живите, а потоа ние што сме останале живи, заедно со нив ќе бидеме грабнати со Господа во воздухот и така секогаш ќе бидеме со Господа.“ Тие текстови таа сакала, барала од проповедникот да ги чита, ние претежно ги читаме овие текстови, вие кои сте присуствувале на наши погреби. Но како и да е, таа сакала да остави аманет на проповедникот тие зборови да ги чита од Библијата пред нејзиниот одар, пред нејзиниот ковчег кога таа ќе биде погребана. Дури побарала и во кој фустан да биде облечена. Таа го изнела од ормарот и рекла: „Во овој фустан сакам да бидам облечена.“ И навистина, проповедникот си зел обврска така да биде. „Проповедниче, уште нешто“, рекла жената. Сега многу важно таа спомнала. „Сакам во раката да ми ставиш една вилушка.“ Јас мислев да донесам вилушка, но заборавив. „Вилушка да ми ставиш во рака.“ Проповедникот малку се зачудил и рекол: „Зошто да ти ставам вилушка во твојата десна рака?“ Затоа што таа почнала да раскажува. Кога одиме на некоја свадба, кога одиме на некој роденден, прво јадеме супа, знаете, јадеме разни јадења, а на крајот што ни носат? Торта, шлак. И затоа ќе те замолам, нека луѓето видат дека јас во раката држам вилушка. Марта верувала дека најдоброто допрва доаѓа. Дека тој нејзин живот што го поминала, 50, 70 и 100 години, сепак на крајот ќе заврши. Но најдоброто допрва доаѓа. И затоа таа сакала символично и видливо да луѓето видат и да се прашат кога ќе поминуваат нејзиниот сандук да го гледаат, да ја гледаат нејзе, да се прашат зошто таа има вилушка во нејзината рака. Иако во животот, драги присутни, понекогаш може да бидеме на врвот во денешниот свет, но често пати знаеме од врвот да се симнеме долу, да паднеме. Затоа ако сме обесхрабрени, знајте дека најдоброто допрва доаѓа. Ако поминуваме низ разни трауми, разни проблеми во животот се случуваат, знајте дека најдоброто допрва доаѓа. Ако твоето тело го мачи некоја болест, можеби си добил или си добила некоја лоша дијагноза, знај дека најдоброто допрва доаѓа. Ако твоето минато е како скршена чаша, чашата се крши и не можеш да ја составиш. Некои покушаваат, но има узни, има белези. Можеби твоето минато е како скршена чаша, но знај дека најдоброто допрва доаѓа. Можеби имаш финансиски проблеми, а ги имаме во животот. Доаѓаат разни проблеми финансиски. Можеби си задолжен со кредити. Можеби си почнал градба на куќа и до пола, до половина не можеш да ја завршиш. Знај дека најдоброто допрва доаѓа. Ако се мачиш со вина, нешто си сторил и не можеш тоа да го исправиш, многу луѓе има кои се во затвори. Ќе испаштат за она што го направиле. Ќе одслужат 10, 15, 20 години. Но она што го направиле оставило лузна во умот, во мислите и не може тоа да го излечи со лежење во затвор или со откуп, да си ја откупиш слободата. Но сепак знај дека најдоброто допрва доаѓа. Ако те заробил некој грев, некој проблем, некој порок што си го имал, знај дека најдоброто допрва доаѓа. Ајде малку да се посветиме вечерва, дел на ова предавање ќе го посветиме и на животот на Мојсеј, кој покажува дека најдоброто допрва доаѓа. Дали ја знаете историјата на Мојсеј? Ако ја читате втората книга на Мојсеј, неговата книга, тој е автор на тие пет книги Мојсееви, ќе видиме како почнало неговото детство или детинство. Мојсеј бил проклонат уште при раѓањето. Живееле во една туѓа држава. Тие биле робови, родителите му биле робови. Ние тоа не може да го сфатиме, зашто никој од нас не бил роб, ниту слуга. Меѓутоа, замислете, твојата или мојата мајка да живее под ропство, само под наредба на тие претпоставени војници кои ги буделе наутро да јадат и да отидат таму во полето и да мешат кал, да прават цигли, тули, значи со слама и земја, тоа го мешале, се сушело тоа и граделе градови. Едноставно, знаете, во една прилика кога фараон им забранил да добиват плева, морале сами мажите да одат во полето и да собират трња или да жнијат трева, да се суши па да прават цигли. Замислите под какви околности се родило ова дете, Мојсеј. Значи, многу, многу тешки околности. Бог проклетството го претвара во благослов. Ќе видиме подоцна малку како Бог го водил Мојсеј. Никој не му дал бланко документ дека Мојсеј ќе биде принц, дури ќе дојде во престолот, близу престолот на фараон. Меѓутоа, ќе видиме дека тој подоцна, нели, ќе се откаже од тоа, ќе се врати повторно меѓу својот народ. Ајде го читаме текстот. Тогаш му заповеда фараонот на целиот свој народ, велејќи: „Секој машко кое ќе се роди кај Евреите, фрлете го в река, само женските деца оставете го во живот.“ Со цел да не се множат, зашто кога фараон го повика својот совет и тие констатирале дека Евреите многу брзо се множат. И се уплашил тој за својот престол. И тој пресметал за толку години тие ќе ги надвладеат. И затоа, ете, донеле такво решение, да машките деца биват убивани, додека женските да останат во живот. И затоа ќе видиме низ какви проблеми сега ќе поминат Израелците, Евреите во египетското ропство. Но нашите големи проклетства со текот на времето се претвараат во големи благослови. Чудна работа. Ќе видиме како Бог сето тоа ќе го претвори во благослов. Може само една дигресија за Јосиф. Одиме, значи, неколку години подоцна, кога ќе го продадат Јосиф неговите браќа претходно, значи, пред да влезат во ропство, знаеме Јосиф каде живеел, меѓутоа тие ќе го продадат. И Јосиф ќе се најде токму во Египет, како предвесник на Евреите кои подоцна ќе заглават во ропство. Бог како ја отварал вратата. Но што рекол Јосиф во еден миг на браќата, кога им се открил? Вие ви мисливте лошо за мене, но тоа Бог го претвори во што? Во благослов. Гледате како Бог проклетствата ги претвара во благослов. Фараон намеравал Евреите да ги држи под строга контрола и затоа им наредил на бабиците, жените кои пораѓале, секој машко дете да го притиснат на врат и да го снема, да умрат машките деца. Меѓутоа, историјата вели, сега да не читаме ради времето, кога родителите на Моисија го добиле, кога тој се родил, го криеле неколку месеци, но кога детето почнало да расте, почнало да плаче, тоа се слушало во логорот, во улицата кај што тие живееле, војска, војниците поминувале, стражарите, и тие можеле да слушнат дека има тука бебе и ќе проверат дали е машко или женско. Кога го криеле неколку месеци, повеќе не можеле. Затоа донеле план. Детето да го пуштат во една кошница, да се направи кошница, ќе го пуштат во реката, па Бог нека го води Моисија. Гледате, и родителите биле многу верни на Моисија. Го предале детето во рацете Господови. Секако тука била и неговата сестра Марија, која тоа го набљудувала. Замислете, таа кошница исплетеле, ја обложиле со зифт или со некои такви смеси кои не пропуштаат вода и бебето го пуштиле во таа кошница. Интересно, принцезата, ќерката на фараон, се капела тука на таа река. Ништо нема случајно. Бог ги водел работите. Во книгата Патриарси и пророци пишува дека Божјиот ангел го чувал тоа мало бебенце во таа кошница. Значи, Бог ги водел работите. Проклетството е претворено во благослов. Понекогаш и ние моментално можеби доживуваме некои чекори на паѓање, кога паѓаме, но Бог тие чекори може да ги претвори во победа. Само ако му бидеме верни и послушни. И замислете сега, Моисеј доаѓа во домот, во дворот на фараон. Имал предиспозиција да расте, да биде наследник. Ги посетувал најдобрите училишта, најдобрите факултети, завршил и астрономија, и политика, да биде водач. Значи, ги знае сите работи, зашто треба да биде идниот фараон, кој ќе го води Египет во нови подеми или победи. Меѓутоа, знаеме дека сепак Моисеј ќе прифати еден друг пат, што Господ ќе му го открие. Е, само една мала дигресија со Даниело да се потсетиме. Човек кој исто така се нашол во едно ропство, но Бог го употребил таму во ропството да биде гласноговорник Божји, да му го протумачи тој голем сон на царот Навуходоносор, кој бил во страв обземен, кога го сънил тој сон, но го заборавил. Но Бог му го открил на Јосифа и навистина од злото Бог претворил добро. Најдоброто доправа доаѓа. Навистина, пред тоа ќе се најде Јосиф и во затвор. Ќе биде обвинет, оптужен, што на Јосифа на памет такво нешто не му дошло, но сепак знаеме дека Бог ќе го извлече од тоа. Најдоброто доправа доаѓа. Исус Христос претрпел венец, трнов венец, претрпел крст, шајки, клинци на рацете и нозете, но Исус, знаеме, сето тоа го победил. И затоа, драги присутни, кога ќе наидеме на проблеми, да гледаме подалеку од своите солзи. Да гледаме подалеку од својата тага, да гледаме подалеку од болките кои го кршат можеби нашето срце, да гледаме подалеку од своето разочарување, да гледаме подалеку од разводот. И тоа се случува. Се случува на наши пријатели, на наши домашни, но сепак да гледаме напред, да гледаме подалеку од болестите, од болките, од страдањата, да гледаме подалеку од раните. Зошто? Затоа што најдоброто допрва доаѓа. Ние сме овде гости. А кога си гостин во некое семејство, ден, два, три, и ќе си заминеш. Сите ние сме овде гости. Да гледаме во Исуса Христа. Можеби сега е тој невидлив за нашите очи, но најдоброто допрва доаѓа. Ние треба да гледаме со очите на нашата вера. А вера е гледање во непознато. Верата не е да допреш нешто. Спомнавме овој вечер, значи, во секојдневниот живот, во физичкиот живот, верата е потребна. Влегуваме во автобус или во воз, воопшто машиновозачот не го гледаме таму, 5, 10 вагони има, или оној кој го вози авионот. Влегуваме со вера дека тој ќе не однесе до крајната дестинација. Значи, да гледаме во невидливиот, но Исуса може да го видиме и на страниците на Библијата. Сето тоа е овде запишано. Да се вратиме на Мојсей. Мојсей бил 40 години во Египет. Но знаете случката кога некои израелци се карале меѓу себе, евреи, и дошол да ги раздвои Мојсей. А претходно еден египетски војник како тепа евреин. И Мојсей скокнал. Тој имал осет, тој имал во посвеста чувство дека не е египетец, дека тој е евреин. Сте гледале филмот како тој режисерот го направил. Меѓутоа, војникот тој го убива, како никој да не знае, меѓутоа сепак имало сведоци. Подоцна евреи се карат меѓу себе и што рекол едниот евреин? Што сакаш и нас да не убиеш како што го уби војникот? И замислете, тогаш Мојсей се дрзнал и сфатил дека се знае тоа во логорот. И Мојсей бега. Тоа е Божи план. Мојсей излегува од Египет и оди во пустињата, каде што уште 40 години Бог сега ќе го учи на трпение. Тој е ратоборен Мојсей, кој скокнува на првиот инцидент и прави дармар. На Бога не му се потребни такви луѓе. Мојсей треба да се делка, Мојсей треба да се воспитува на трпение. Затоа Бог ќе му даде да чува што? Овци. Ако сте биле пастири, овцата е навистина едно чудно животно, кај што треба многу трпение. И тука Бог ќе го кали, тука Бог ќе го воспитува, тука Бог ќе го дресира Мојсеја да биде иден водач на Божјиот народ уште 40 години. И затоа Бог има трпение со тебе и со мене сѐ уште. Овде пишува: Бог, имај трпение, Бог уште не завршил со мене. Значи, Бог, ако те поминал низ некоја долина, не со цел да те удави во водата, туку да извади од тебе подобар материјал, да го кали твојот карактер, да ги отстрани сите троскоти. Знаете, троскот што е она тревка, што е троскот, што смета на пиперот или на доматите. Значи, Исус, Бог сака да не очисти, за да ни го даде тоа што е најдоброто. Мојсей навистина ќе учи тешки лекции. Мојсей ќе учи тешки лекции, најпрво за него, но и потоа за народот кој ќе го води. И замислете го Мојсей, 40 години во пустињата. Има разни случки. Во една прилика, она капина која горела, а не согорувала. И тука Бог ќе му даде убави лекции. Мојсей навистина ќе биде човек синоним, и затоа Библијата го нарекува еден од најкротките луѓе кои живееле на оваа земја, Мојсей. Дали ви се познати мислите: „Пропаднав, Бог повеќе не може да ме користи"? Или, народно кажано, и Бог кренал раце од мене. Моите ме оставија, жената, мажот, децата, па и Бог кренал раце од мене. И знаете, во тие мигови често пати луѓето посегнуваат по својот живот, на жалост. Доаѓа оној непријател и вели: „Гледаш, никој за пет пари не те смета. Па и Бог кренал раце од тебе." Тоа се моменти многу тешки. Е, сега може да ви дадам примери на луѓе кои посегнале по својот живот, само што не го извршиле делото, но благодарение на некој или на некоја особа, кој свртил телефон, зазвонил или се јавил и ги охрабрил таквите личности и тие се вратени, условно кажано, во живот. Благодарение на некој што се помолил за таа личност, помислил таа ноќ или тој миг и му се јавил по телефон. И затоа, ако и ние добиеме таква мисла во умот, пропаднав и Бог повеќе не може да ме користи, да ја отстраниме таа мисла, најдоброто допрва доаѓа. Може би си исполнет со вина, исполнет со срамота, со чувство на неуспех, си отворил бизнис или нешто слично и ти пропаднале намерите и планот. Може би некој ќе покаже со прст. Знам, не е лесно тоа да се носи во животот. Меѓутоа, ние како христијани имаме еден нов свет кој треба да го усвоиме или да го добиеме, а тоа е новото небо и новата земја. Еве што пишува Мојсей. А кога виде Господ дека тој доаѓа да види, значи тоа е таа грмушка која гори, извика Господ од капинот и рече: „Мојсей!“ А тој одговори: „Еве ме, Господе.“ Дали верувате дека и во пустината може да биде света земја? Каде е светата земја? Тамо кај што е Бог присутен. Кога Бог прозборил, тука е светата земја. Светата земја не е Палестина, не е Ерусалим. Може би била некогаш кога Исус одел по тие патеки. Денеска тој дел е војна база или војно подрачје. Затоа овде Бог му вели на Мојсей: „Мојсей, ова е света земја.“ Тука Мојсей ќе добие од Бога авторитет. Тука Бог ќе му даде чин на Мојсей, би рекол. Ќе го приготви, зашто после некој ден треба да го повика горе повисоко, на планината. Сеќавате, на планината Синај. Што ќе се случи? Таму Мојсей веќе приготвен, карактерот очистен, ќе му ги даде 10-те свети заповеди. Интересно, света земја во пустина. Света земја кога бегам од Бога. Мојсей побегнал во пустината да се сокрие од војниците, од египетската војска која го бркале. Но таму Бог ќе го приготви да биде еден од најсилните водачи. Подоцна, после тие 40 години со неговиот брат, кај ќе се вратат? Кај фараон, ќе барат дозвола, сега тие ќе бидат осоколени, охрабрени, затоа што Бог ќе ги приготви. Света земја во моето разочарување, можно ли? Можно е. Може би таму во својата скришна соба, кога плачеш, кога се молиш, кога чувствуваш дека целиот свет е на твојот грб, тоа може да биде твоја света земја, која ќе донесеш одлука, која ќе го повикаш Бога да влезе длабоко во твоето срце. Света земја кога сум го зел својот живот во свои раце и кога сум донел лоша одлука. Секој од нас во еден дел од животот донел некоја погрешна одлука. И може би тоа не може да се исправи. Но затоа да не те оптеретува. А ѓаволот сака повторно да не враќа назад. Знаете, тој не враќа на почеток. Бог вели: „Остави го тоа позади себе. Оди сега напред. Јас сум со тебе.“ Така и на Мојсей му кажа: „Остави го сега тоа позади тебе. Имам план со тебе.“ Света земја кога моите планови доживееле неуспех. Планираме, размислуваме и на крајот паѓаме на почетокот. Тоа се моменти кога навистина, ако Бога не го побараме, можеме да се лесно лизнеме и за секогаш да завршиме. Света земја кога ме обзема чувство на срамота. Луѓето може би ќе покажат со прст кон мене и кон тебе. Оставете ги. Света земја кога сум притиснат со осуда. Те осудуваат луѓето. Света земја, Божја средба. Во мигот на најголемите потреби, тој е тука поред нас. Сигурно сте го доживееле тоа во животот, кога сите патишта ти, сите соништа ти паднале во вода. Сите твои планови не се оствариле и ништо не ти преостанува. Може би нема финансии, дури здравјето се пореметило и тогаш, знаете, многу луѓе посегнуваат, на жалост, по својот живот. Пред некоја недела, еден човек во Македонија си го одзеде животот. Оставил проштално писмо. Бил директор. Сега во пензија, значи има предиспозиција, куќа голема, фамилија. и го нашле во дворот. Се прашуваа луѓе зошто, ја не знам причината. Меѓутоа, сигурно имал некој момент, некој црно поле завеса му дошло во умот и не можел да гледа ништо понатаму. И тогаш нечестивиот доаѓа, вели: „Не ти се исплаќа да се срамотиш, па гледаш, немаш излез.“ И луѓето посегнуваат по својот живот. Во тие моменти, навистина е тешко, но треба да го побараме Господа. И Господ му рече на Моисија: „Ги видов страдањата на народот мој во Египет и го чув пискотот негов од злото, што му го прават надзорниците, сега ја знам маката негова.“ Што мислите, Бог не знаел и пред тоа? Но знаел, но сега е момент да му каже на Моисеј, да го охрабри, зашто ти ќе бидеш водач, ќе те вратам назад и мора да преговараш со фараон, да го пушти народот, ако не милом, силом. И затоа знаеме како фараон, односно како Моисеј и Арон дошле кај фараон и со каква молба му дошле. Најпрвин да отидат каде? Да се молат, сеќавате. Значи, да се молат. А фараон што рекол? „Одете вие, ама децата не ви ги пуштам.“ И на крајот, знаете, кога пошлале оние злата, 10-те зла, и кога пукнало, условно кажано, срцето на фараон, кога го видел неговото дете мртво, и тогаш рекол: „Одете да не ве видам.“ И знаете, после некој ден се предомислил и повторно сакал да ги врати. Бог е со нас, драги браќа и сестри, кога сум во агонија, кога ми е толку тешко, кога не помага ни еден лек, ни една таблетка не може да ми помогне, кога сум стар, кога почне умот да ми откажува, кога сум сенилен, кога деменција ми доаѓа во умот, кога не знам како да се вратам дома. И такви моменти има, и ќе дојдат. Како старееме, некои можеби од нас и тоа ќе го доживеат. Но знаете, таму каде што сме, тука кај што ќе го повикаме Бога е света земја, како што за Моисеј била грмушката, кај што тој дошол и разговарал со Бога. И сега тука, покрај грмушката, големиот Бог ќе му се јави на малиот Моисеј. Но тој мал Моисеј ќе стане голем во очите на Бога, зашто Моисеј ќе се даде, ќе се отвори да Бог работи со него. „Јас сум оној кој вечно постои“, му вели Бог на Моисеј. „Така ќе им кажеш на синовите Израилеви: оној кој вечно постои ме испрати кај вас.“ Замислете сега, и самите Евреи не биле сигурни. Моисеј бил 40 години со нив таму во Египет, индиректно, како принц, но сега тој оди во пустињата, 40 години ќе се приготвува и Бог вели: „Јас сега ќе те вратам назад. Најпрвин ќе те пратам кај Израелците, кај Евреите, и ќе им кажеш дека јас сум оној кој вечно постои, дека тој те испрати.“ Зашто Моисеј барал гаранција. Нема да му веруваат. Тие веќе знаат дека Моисеј убиец, дека направил, извршил убиство. Но Бог му вели на Моисеј: „Јас сум твојата сила, јас сум ти доволен, јас сум твоја храброст, јас сум твоја храна, јас сум во столб во огнената ноќ.“ Замислете какво големо охрабрување добил Моисеј, кој бил скршен фактички, умствено, психолошки, но Бог сега го храбри: „Јас сум твојот облак кој те чува дење, јас сум твојата наметка, јас сум твој водич, јас сум се што ти е потребно, јас сум се што ти треба.“ Има ли поголемо охрабрување од тоа, драги мои? Кога Бог ќе ти прозбори, кога Бог ќе ти каже: „Јас сум со тебе кога ќе станеш сенилен, кога косата ќе ти обелее, кога брчки ќе се појават по лицето, кога очите ќе ти потемнат, кога не можеш добро да слушнеш, јас сум и тогаш со тебе. Само биди храбар, издржи, најдоброто доправа доаѓа.“ Само Бог го преобразува нашето скитање во пустината во средба со Него. Само Бог може да излечи нашата рана. Ние одиме на погреби и си даваме сочувство, така? Тоа е човечки, убаво е. Но тоа е само моментално. Но никој не може срцето да го излечи. Не може тие солзи внатрешни никој да ги избрише. Само Бог и Неговата љубов и надежта што имаме во Бога, дека еден ден повторно ќе се сретнеме со нашите мили драги. Потребата не прави понизни, знаете. Ова слика ме враќа во пустињата кога Бог им дал вода на Израелците. Често пати Израелците биле како невоспитани деца. Често пати вариирале, некогаш му аплодирале на Бога, а некогаш го колнеле, условно кажано. Толку биле променливи во карактерот. Кога Бог им давал храна, жените ниту готвеле, ниту тенџериња имале, ниту други работи приготвувале. Сѐ Бог им давал. Секое утро нова храна. Свежа, тазе. Но во еден миг им се згадило тоа. А знаете кој предизвикал кај нив такво чувство? Оние другите Египчаните кои излегле со Евреите. Тие во даден момент, пишува книгата Патриарси и пророци, почнале да негодуваат и да ги хушкат нивните пријатели Евреи. Им рекле: „Па поарно беше во Египет.“ Да, поарно беше за нив, зашто тие беа на своето, Египетци, никој не им можеше ништо. Меѓутоа, Евреите беа робови, таму ништо не знаеа освен краставици, кромид и тоа што им даваше фараон за храна. А потоа рековме, ајде на поле, плева, кал, месење и повторно назад. Сѐ уште калта не им била исушена на лицата, тие легнувале да се одморат и наутро почнувале одново. И тие направиле смут или збуна и рекле: „Ајде да се вратиме назад. Нема вода, нема храна, нема месо, нема лонци, нема тенџериња.“ Еве приликата кога Мојсей им дава вода од карпата. Потребата треба да не направи понизни, меѓутоа Израелците знаеле често пати да негодуваат. Потребите се прилика и за чуда. Бог правил чуда. Замислете храна, свежа мана. Тоа е небесна храна или ангелска храна јаделе. И тоа им во еден миг едноставно почнале да го отфрлуваат. И затоа Бог правил чуда да ги осведочи. Тоа се бивши поранешни робови. 400 години биле неписмени, доста од нив, скоро и биле неписмени, освен Мојсей, кој Бог го приготвил во Египет, ги научил хиероглифите и сите тие писанија. И затоа Мојсей ќе биде писател. Тој ќе напише пет книги Мојсееви и книгата на Јов. Еден плодоносен писател. Замислете, Бог тоа му го открил, како создавал. Само тој го пишува тоа. Првиот ден, вториот ден, седмиот ден. Па како се случил првиот грев, па потопот, не бил Мојсей присутен тогаш, но Бог, додека Мојсей бил во пустињата, Бог како панорама му дал и сето тоа го видел и го напишал. И затоа Мојсей можел тоа да го пренесе, но бил писмен. Додека оваа хорда на 2 милиона луѓе биле неписмени. Тие знаеле само кал, да прават цигли, ништо друго. И можеле лесно со нив некој да манипулира. Но Мојсей тоа не го правел, ниту Бог. Но им правил чуда, преку чуда Бог да го отвори нивниот ум, да влезе во нивните срца. Но, на жалост, тие 2 милиона ќе остават коски во пустињата. Само нивните деца или нивните внуци ќе имат таа привилегија да влезат во ветената земја. Божјиот конечен план бил Мојсей да стекне целосна или потполна зависност од него. Зошто тоа го учел? Па затоа што Мојсей, кога скокна, вели, го уби војникот во Египет. Сакал во свои раце да превзема сѐ. Бог не сакал таков водач. Бог сакал водич кој ќе се потпира на Божјата сила, на Божјите ветувања. И затоа Мојсей ќе помине 40 години низ една тешка школа. И почна да се буни целата заедница на синовите Израилеви против Мојсей и против Арон. Тоа сме веќе длабоко во пустињата. Може поминале 20 години. 40 тие патувале. Замисли сега, одеднаш заедницата е символ за еврејскиот народ, за Израелците, за 2 милиона луѓе. Почна да се бунат против Мојсей како водачи и против Арона. Мојсей сега научил лекција. Често пати кога доаѓал во ќоше, тој вели: „Арон, одиме во каде?“ Каде оделе? Во шаторот. Шатор на состанок со Бога. И тука тој го излива своето срце и своите проблеми ги кажува. Не превзема акција тој да ги среди работите. Им реков на синовите Израилеви: „О, да бевме умреле од раката Господова во земјата египетска, кога седевме покрај котлите со месо.“ Гледате, гледате човекот колку е плиток во умот, колку не размислува. Се враќа на котлите со месо, а заборавиле дека биле робови, дека биле безгласна буква. Сега ѓаволот, сатаната ги враќа на котлите месо. И јадевме леб до насит. Па кој им бранел да јадат во пустињата. Имале небесен леб. Дури некои биле толку алчни, толку себични и зимале дупло повеќе, мислејќи дека утре ќе нема мана. И што се случувало со тоа во нивните садови? Ќе се уцрви. Зашто покажувале недоверба во Бога. А Бог на тој начин сакал да ги учи на верност, на послушност секое утро, меѓутоа некои биле лени. Можеби седеле до 12, модерно би кажале, до 1 и наутро не може да се разбудат. Требало на време да легнат и на време наутро да станат, за да соберат мана. Овде вели, за да го умрете целото ова множество со глад. Каква лага! Гледате, каква лага се лансира, кога Бог се грижел постојано за нив. Имале вода, ништо не им недостасувало. Замислете, 20 години да носиш чевли исти. Или алишта. Таму вели, ништо им недостасуваше. Се беше под контрола, зашто Бог тоа го водеше. А заборавиле дека биле робови. Е, како влечат овде. Влечат статуи, влечат тие каменови големи, треба да ги склопат и да прават градови. Читајте во Втора Мојсеева кои градови ги правиле. Го заборавиле тоа. Видите колку е ѓаволот лукав да не намами на моменти кои сме ги можеби преживеле во животот, а сме ги заборавиле Божјите благослови. Потребите се материјал од кој се раѓаат чуда. Да, тие материјали се потребни во животот, но тука, ако му дозволиме на Бога, на Исуса, ќе направи чудо, како овие денови што зборувавме за сите тие чуда што Исус ги правел додека бил на оваа земја. Таму каде што нема потреба, нема ни потреба за чуда, а потреба е секојдневна наша. А Господ му рече на Мојсија: „Еве ќе пуштам да паѓа леб од небото. Народот нека излезе секој ден и нека собира колку што е потребно за тој ден. А утре ќе ја видите славата Господова.“ Понатаму, Мојсија тоа го кажа на народот, дека навистина, еве, Бог ќе ги благослови. И денеска и ние имаме потреба за врска со својот брак, потреба за врска со своите деца, потреба за врска со финансиите. Тие треба да имаат врска со Бога постојано, Израелците. И затоа Бог преку чуда ги учел таа врска да се продлабочува се повеќе и повеќе. И денеска и ние имаме потреба за врска со Бога за нашето здравје. Има ли уште потреби? Секако, таа листа може да ја продолжиме. Имаме многу потреби во нашиот живот, но затоа се да препуштиме во рацете Господови. И замислите, тој проклетствата ги претвара во благослов. И затоа најдоброто допрва доаѓа. Во моето пустинско скитање ќе го имам искуството на средба со Бога. Најдоброто допрва доаѓа. Кога имам потреба, тоа е прилика да видам чудо. Но Бог сака од нас да покажеме вера. А Исус, знаете, верата со што ја споредува? Со синапово зрно. Е, ние постарите, може и не може да го видиме без наочари. Тоа е толку ситно. Видите што Бог бара од нас? Ситници. Но ние тие ситници ги отфрлуваме и не ги прифаќаме, што треба да ги спроведеме во нашиот живот. Кога имам потреба, тоа е прилика да видам чудо, затоа што најдоброто допрва доаѓа. Кога нашите најсакани соништа пропаѓаат, кога нашата најголема надеж се руши како кула од карти, кога животот ќе заврши, најдоброто, најдоброто допрва доаѓа. И затоа ова размислување сакам да го окончам при крајот, да сватиме уште еднаш дека сме ние овде гости и дека нашиот животен пат ќе заврши. Ако живи не го дочекаме Исуса, може ќе отидеме на починок. Но со вера и надеж дека кога ќе дојде Христос, Павле вели, ние живите и оние кои не напуштени заедно во миг на око, ќе бидеме земени. Библијата буквално кажува, грабнати и засекогаш ќе бидеме со Бога. Најдоброто допрва доаѓа. Тоа Мојсей го разбрал. Тоа Мојсей го разбрал. За него Бог ќе приготви многу нешто подобро од Палестина, од ветената земја, кај што за која година ќе влезат Израелците. Бог гледа преку завесата. Ние гледаме до зидот, преку зидот не можеме, драги мои. И еве на крајот како Мојсей завршува со својот живот. И умре таму Мојсей, слугата Господов, во земјата Моав, според зборот Господов. Ние би рекле: „Абре, Мојсей, 120 години се изнамачи. Со надеж дека ќе влезеш во ветената земја и не влегол во ветената земја. Туку само на планината Нево или Небо. Таму Бог му рекол: „Качи се да ја видиш ветената земја.“ И Мојсија ја гледа. Еве го горе на ридот. Тој ја гледа ветената земја, кај што тече, што вели Библијата? Мед и млеко, тоа е една символика, не течело мед по улиците, но благосостојба е таму. Кога дошле оние изведниците што носеле каков грозд, можеби 50 кила бил гроздот, двајца на стап го закачиле. Тоа е една символика која укажува дека била благословена таа земја или тоа подрачје. Но Мојсија не бил подготвен да влезе внатре. Не само што згрешил, таму кога удрил во карпат и потекла вода, туку Мојсија физички сега не може тоа да го издржи, зашто Бог знае дека таму ќе има проблеми, дека тие 12 племиња ќе почнат меѓу себе да се карат. Едноставно нема да бидат послушни, дури во еден момент тие 12 ќе се поделат на 10 со две племиња. И меѓу себе ќе се кошкаат. Мојсија, драги мои, имал сон. Тој размислува како ќе влезе таму да ужива. Мојсија имал свој сон, но најдоброто за него допрва требало да дојде, бидејќи Бог имал подобар сон за него. Можеби ние имаме свои соништа. Да изградиме куќа, деца да се омажат, тоа е сѐ убаво. Меѓутоа, Бог може има подобар план. И Бог само вели: „Чекај, почекај, не брзај.“ И затоа Бог му рекол на Мојсија: „Почекај.“ Иако во тој момент Мојсија не може да го разбере Бога, да умре горе и да нема никој присутен да го погребе. Знаете кој го погребале Мојсија? Ангелите Господови. Зошто? Ако имало некој Израелец, тој би го знаел каде е гробот. Израелците би направиле споменик и ходочашче, како се вика тоа, кога одат во Мека. Да, аджилак би направиле. Меѓутоа, Бог не сакал. Зошто? Затоа што Бог имал план. Мојсија ќе биде само неколку денови во својата смртна постела. И Бог има друг план. Мојсија имал план, но Бог имал подобар план. Мојсија имал план, но Бог имал друга цел. Значи, Мојсија имал цел, но Бог имал подобар цел. Која била таа цел? Неговиот гроб е непознат, како што спомнав. И затоа Бог не дозволил да има присутни Израелци. Туку ангелите го погребале. Мојсија во тој миг се прашувал: „Боже, па цел живот ти посветив. Цел живот бев со тебе.“ Знаете, сега се сетив за оној брачен пар мисионери кои цел живот работеле во Африка. Веќе децата ги изгубиле таму, им починале од маларија. Тие доживеле длабока старост и тие поминале тешки, болни моменти. Дошло време да се вратат во Америка назад. Го фатиле бродот и полека стасале таму во Америка. Се искрцале таму на брегот од еден град. Меѓутоа, во истиот тој брод бил и Рузвелт, претседателот на Америка во тоа време. Кога видел низ прозорецот народ, музика, црвен тепих и си рекол: „Жено, сигурно ова е за нас.“ А тој не бил свесен дека е и претседателот во бродот. Меѓутоа, било забрането на цивилите да излезат надвор, додека претседателот со неговата тајфа не излезе. Кога виделе војска, полиција и претседателот излегува, сите му аплодирале, дошла лимузина, го ставиле и го однеле. Најпосле: „Ајде, сите вие излезете од бродот.“ Се погледнал со жената и си рекол: „Нас никој не не пречека. 40 години работевме во Африка. Здравјето го изгубивме. Мисиониравме меѓу домородците.“ Зеле некоја соба како место за преноќиште, додека не заминат во своето родно место. Влегле во таа соба, човекот толку обесхрабрен, толку разочаран, никој не дошол ни добре дојде да му каже за неговите активности во Африка. И така додека седел наведнат во собата, плачи и се моли: „Боже, зошто? Дали се исплаќаше да работам таму?“ И во тој миг Бог му се јавува. Почувствувал рака на рамото и глас: „Сине мој, да, ти цел живот таму работиш. Но знај, ти сѐ уште не си стасан дома. Твоето дома не е овде. Најдоброто допрва ќе дојде. Мојсеј тоа го разбрал. Мојсеј тоа го сфатил дека Бог има подобро решение за него. Божјиот план бил да го воскресне Мојсија после неговата смрт и да го поведе на небото како символ или тип на оние кои еден ден ќе воскреснат. И затоа, драги мои, можеби ние сме слични на овој старец, проповедник, кој цел живот посветил во Африка, да ги облагороди луѓето, да го запознаат Христа, а сега таму на брегот никој не го пречекал, ни добре дојде не му кажал. Но ангелот, Господ му прозборил: „Сине мој, ти сѐ уште не си дома, ти си овде гостин. Најдоброто допрва доаѓа.“ И затоа, драги браќа и сестри, во Исуса нема неуспех, во Исуса нема пораз, во Исуса нема засекогаш паднат. Еден ден ќе живееме во земја каде што ќе нема болести, каде што ќе нема жалости, каде што ќе нема маки, каде што засекогаш ќе бидеме со нашиот пријател, со нашиот Спасител. Во Тит Павле напишал: „Да чекаме да се исполни блажената надеж и да се јави славата на великиот Бог и Спасител, нашиот Исус Христос.“ Еден ден ќе го видиме лице в лице. Павле вели: „Сега гледаме како преку стакло.“ Знаете, стаклата во тоа време биле мат стакла, не чисти како нашите. Павле вели: „Го гледаме преку стакло, но тогаш ќе се видиме еден со друг, лице во лице. Ќе бидеме“, вели, „ќе ја почувствуваме неговата топла прегратка, ќе го почувствуваме неговото присуство и ќе се радуваме.“ Затоа Господ нека не охрабри вечерва сите нас. Без разлика низ какви проблеми поминуваме. Без разлика низ какви премрежја поминуваме. Без разлика што сме доживееле, што доживуваме и што ќе доживееме до крајот на животот или до крајот додека Исус не дојде. Исус сака да ти порача вечерва: најдоброто допрва доаѓа. И најпосле дома ќе бидеме. Најпосле ќе се сретнеме со својот ангел. Најпосле ќе го прашаме: „Како ме чуваше овие 50, 60, 100 години кога сме живееле на оваа земја?“ Нашиот ангел сѐ ќе ни каже. Тогаш лице во лице ќе го запознаеме. Ќе разговараме со Исуса. Ќе ги видиме неговите рани. Тие рани биле направени за тебе и за мене. Затоа фала му на Бога за оваа вистина, фала му за оваа надеж, фала му што најдоброто допрва доаѓа. Нека му е вечна благодарност на големиот Бог. Амин.